Гостин во Централните вести на Канал 5 е професор доктор Димитар Мирчев, екс-амбасадор на Македонија во Словенија, кој што ќе зборува за националните програми и доктрини на соседните држави, но Горан Момировски со него ќе разговара, но Горан, пред да започнете, еве дали може професорот да каже и нешто околу настаните кои што денеска ги имаме во Албанија? Токму така, Тања, и тоа индиректно ќе биде дел од нашиот разговор со професорот Мирчев, особено во Албанија, особено со македонското малцинство. Очекувавте ли наследство во Албанија и пред се дали очекувате дека конечно македонците во Албанија ќе добијат конечно свој пратеник? Па повеќето избори во Албанија во транзицијскиот период беа доста драматични, со многу нерегуларности, и не можеше да се очекува дека и овие избори ќе поминат. Се претставуваат за убиство да, на патот кон ЕУ. Да. Мислам дека многу лошо ќе влијае тоа на оценките на Албанија. Предпоставувам дека ќе има такви забелешки. Меѓутоа, тука ние не можеме нешто да помогнеме, особено освен тоа нашето малцинство во Албанија да се вклучи во една борба за стабилизација и консолидација на режимот, а мислам дека и на овие избори тоа со својата улога, со партијата Македонска алијанса, тие го направија. Јас многу се надевам дека тоа ќе има учиноци и ефекти на тамошниот политички развој на Албанија. Така, конкретен повод за овој разговор е вашата книга, која што ја објавивте пред околу нешто повеќе од 2 месеци. Во неа ги анализирате националните доктрини на соседите на Македонија. Од тука првото прашање, колку тоа што во 90-тите години го запишале Грчката и Албанската академија на науките, Бугарската БАН, САНУ, да, ние македонците го живееме денеска? Па јас мислам во голема мера. Значи, тие документи кои се во текот на транзицијата или на почетокот оформени, главно во академски кругови, се уште се валидни и важечки, се уште влијаат на актуелната надворешна политика на тие земји. Се уште може да се предвиди дури, доколку се анализираат тие документи академски, кои се следните чекори во надворешната политика на нашите соседи. И се разбира, мислам дека има многу регресивни и негативни влијанија врз таа политика. Мислам дека има една поврзаност на тие доктрини со екстремни кругови во тие држави, дури и во случај кога не се на власт, меѓутоа се влијателни и преку медиумите, и преку научните установи. И второ, тоа што го утврдив е дека имаат еден континуитет од првобитните документи национални кои се оформени во половината на 19-тиот век. Тоа се, да кажеме, во Грција мегали идејата на премиерот Јоанис Колетис, начертанијата на Илија Гарашанин, програмот на Призранската лига од 1878 година, уставот и програмата на бугарските револуционери од Букурешт 67 година. Има еден континуитет, има, се разбира, и некои национално-еманципаторски идеи во тие документи, меѓутоа и многу етноромантизам, многу експанзионизам, многу екстремизам спрема соседите. И веројатно е дека тие документи од 19 век директно влијаја на Балканските војни и на учеството на нашите соседи во Првата светска војна, па и во Втората, ако сакате. И мислам дека тој етноромантизам, тој примордијализам, како го велиме ние во науката, не се превладени, напротив, се преточуваат во денешните документи. Така, вие во книгата анализирате 20 документи од различни периоди напишани од интелектуалците во соседните земји. Така. Видите дека врз основа на нивна анализа може се предвиди што ќе ни се случува понатаму. Што може вака, можеби не конкретно, меѓутоа во смисла на односи помеѓу силите во регионот, што може Македонија да очекува во наредниот период? Па добро, создадена е една поинаква атмосфера денес. Таа атмосфера не влијае, не е под влијание само на дворешната политика на соседите. Големите сили се тука, Европската Унија и НАТО се тука. Започна еден процес на стабилизирање, консолидирање на регионот и на Балканот.
има битно влијание и организациите како што се Советот на Европа, ОПС, Европската Унија и слично. Меѓутоа, треба да се каже дека тие се исто така во еден допир со доктрините кои постојат. И мислам дека тука има една многу видлива нитка на поврзаност кога нашите соседи преку своите документи велат дека апсолутно се за мир, стабилност, добрососедски односи, економска развојна, отварање на Балканот и слично, дека ги почитуваат стандардите на Европската Унија, дека апсолутно не се заменување на граници и слично. Од друга страна, еден прикриен национализам. Еден прикриен национализам кој особено доаѓа до израз во статусот на малцинствата во тие земји, во нивниот однос према политиката и позицијата на Република Македонија, кон која имаат абсолютно отворени аспирации се уште, макар што не со оние средства од 19 или од почетокот на 20 век. И мислам, човек мора да биде многу објективен и аналитичен за да дојде до тие сознанија кои служат инаку и кај нас во нашата реакција и нашата надворешна политика. Така. Ние ги знаеме тие доктрини и тие документи и ние исто така создаваме една основа за реагирање. Така. Велите дека Македонија е подготвена да реагира на вакви ситуации, на вакви доктрини, ги препознава. Меѓутоа, ако се анализира, например, говорот на Самарас во 2009 година, со интервју за Грчка национална телевизија, третиот канал, кај што веќе не постои, каде што тој отворено кажа дека Грција ќе чека Македонија да се распадне однатре, проди конфликт помеѓу македонците и албанците, три години, веќе четврта година од тоа познато интервју на Самарас, немаме никаква официјална реакција од македонска страна, се разбира, многу пати се разговарало на таа тема. Меѓутоа, Европската Унија, кој што предмалку ја споменавте, или НАТО, воопшто не зборува за тој дипломатски инцидент, би го нарекол. Што е смењето тогаш? Не, јас не би го нарекол инцидент, тоа се лични мислења на господин Самарас. Кој што сега е премиер на Република Грција. Така е, да. Не го демантирал тоа, ниту пак го опровергнал во медиуми и слично. Меѓутоа, такви изјави имало од почетокот на, практично од почетокот на независноста на и суверенитетот на Македонија. Тие го очекувале тоа, сосем нереално се разбира. Тие работеле во таа насока. Очекувале многу од таа насока, меѓутоа се изјалови се да ви кажам. Јас мислам дека ова се неодговорни, нереалистични изјави кои само ја влошуваат состојбата на односите. Не само меѓу билатералната меѓу нас, туку и на Балканот. Имаше и други такви изјави, вклучувајќи ја последната на председателот Папуљас, дека нема се согласат со македонска држава, народ, јазик. Или Сали Бериша, кој што порача од Драч дека нема да, дека албанците ќе живеат во една, на една територија, во една држава голема. Да. Значи, тие големо државни амбиции, историски формирани, се уште живеат, се уште ги условуваат и комплицираат односите на Балканот и што побргу се справиме со нив сите заедно. Што побргу има реакција и од Европската Унија, бидејќи пазете сите овие политики, барем кај членките на Европската Унија, се дел на заедничката надворешна и безбедносна политика на Унијата. Доколку Грција или Самарас или Папуљас нешто изјават, апсолутно се смета дека тоа е во рамки на заедничка надворешна и безбедносна политика на Унијата. Мислам дека нашата дипломатија недоволно во Брисел ги истакнува, би требало многу повеќе, многу појасно, токму тие аспекти на односот на Македонија со Европската Унија, не со една или две членки, соседи и слично. Се разбира, тоа не зависи само од нас,
Меѓутоа, ние и до сега го правевме тоа, веројатно треба со уште повеќе настојување да го правиме. Така, вие во неколку своји изјави тврдевте дека Македонија има сили и капацитет да се соочи со овие доктрини, меѓутоа, ако се вратиме на случајот од 2005 година, кога Грчкиот Совет за надворешна политика донесе одлука практично Македонија добие вето во Европската унија и во НАТО, нешто што ние го препознаваме најмалку две години подоцна, ќе се види дека сепак Македонија не развила соодветни механизми да ги препознава, да ги следи и да реагира на вакви ситуации, ситуации кои што навистина ни го прават животот пекол и на граѓаните на Македонија и на државата. Што може тука да се направи? Па треба да се каже дека првите 2-3 години од добивањето на кандидатскиот статус имаше уште и оценки дека оно возможувањето на преговорите, да кажеме, или препречувањето на преговорите не е резултат само на грчкото вето, туку и на внатрешни проблеми во републиката, на застој во реформите, да кажеме, на неповолни внатрешно-политички односи. Опозицијата тоа апсолутно го тврдеш. Меѓутоа, после тоа дури се виде дека ветото и спречувањето на терминот за давањето термин за преговори е исклучиво од причина на грчкиот став во Унијата. И тука сега ние правиме што можеме да кажеме минатата година, кога имаше многу реални шанси во декември да се добија, да се усвои таа препорака на Европската комисија. Сите биле позитивни. Нашата дипломатија беше исклучително динамична и активна во убедување на прво земјите членки на Унијата, особено нашите големи партнери и пријатели, дека треба се подржи таа препорака на Европската комисија. И тука мислам дека никој не може да и приговори на нашата дипломатија или да ја критикува и слично. Меѓутоа се виде дека опонентското мислење превлада, дека немаше доволно капацитет, не кај нас, туку во Унијата, да се влезе во еден таков чекор кој за Унијата рече си ништо не представува и е во рамки на нејзината политика на проширување. Барем јавно декларираната политика. За нас апсолутно ќе значеше многу и денес значи многу. И за стабилността на целиот регион. Сигурно. Бидејќи, пазете, ние трпиме големи штети од тоа. Грција ништо не трпи. Второ, ги усложнува нашите чекори на меѓународна интеграција и соработка не во регионот и во Европа, воопшто. Трето, ги усложнува нашите внатрешно-политички односи. И на линија опозиција, власти, на линија на етнички заедници и слично. Така што јас лично очекував дека во Брисел, јас не можам ништо да кажам во однос на комисијата и на комесарот Филе, кои вистина дадоа се од себе да, за да се дојде до една реална слика и препорака. Меѓутоа, не се најде доволно моќ кај другите, кај повеќе членки на комисијата да кажат доста е со ова и да притиснат не на двете страни. Кај на нашата страна доста се притискаше, ми се чини, на другата страна, за да се дојде до една атмосфера во која ќе се разреши прашањето. Така. Професоре Мичев, ви благодарам за гостувањето во канал 5. Се надевам дека од вашата позиција како член на Националниот совет за евроинтеграции ќе дадете свој придонес во надминување на овие проблеми со кои што се очуваме, а честопати не знаеме дека се дел од некаква доктрина предходно усвоена програма. И благодарам уште еднаш. А ние продолжуваме понатаму, почнуваме да гледаме.